На Балканот се враќа национализмот, а кога ќе избледи влијанието на Западот, ќе настапи нова ера на немири кои ќе резултираат со прекројување на денишните граници. Бошњаците и македонците ќе треба да ја прифатат загубата на територијата за која тие се сентиментално приврзани, и тоа без значителна територијална компензација, пишува британскиот дипломат Тимоти Лес, поранешен шеф на британската амбасада во Бања Лука и директор на агенцијата Нова Европа, која се занимава со процена на политичкиот ризик во Источна Европа, во статија објавена во влијателниот магазин Foreign Affairs, дека федерализацијата на Македонија и се поизвестното воведување на албанскиот јазик како рамноправен во Република Македонија не е само политичка манипулација, туку реална закана која е можно да се реализира, може да се заклучи и од се почестите предупредувачки и заканувачки сигнали од Запад дека на Македонија и Балканот им се заканува нова војна, доколку не се задоволат барањата на малцинствата, во случајов албанското, кои според Лес останале нерешени по распадот на Југославија. Нови белгалски бранови како оние во 90-тите ќе го заплиснат Балканот, тврди Лес, и предвидува дека хаосот ќе започне со отцепување на Република Српска, која на референдум ќе се спои кон Србија. Според него, за развој на ова сценарио многу ќе помогне Русија, која со двете раце ќе прифати да учествува во слабењето на моќта на Западот на Балканот. Ова, тврди тој, ќе предизвика домино ефект. Хрватите од Босна ќе се обидат делот на кој живеат да го спојат кон Хрватска, која сесредно ќе им помогне. Албанците во Македонија ќе се побунат и ќе се обидат да откинат добар дел од земјата. Така проширената Албанија би го споила Косово, со што ќе се оствари вековниот сон за создавање на голема Албанија. Јас ја гледам Македонија за подобро и за тебе и за мене. Македонија да го има тој модел што е белгиски модел за федерализација. Германија е федерална држава, Швајцарија е кантонизирана, во Ирска тоа го има што е реанализација, што е. И сега јас мислам дека тука е подобро за да можеме за сите да влеземе со некои вредности. Треба да бидеме растеретени. Дали има некоја делба по некој процент или математики? Не. Гледам овде, едно село е кантон. И тоа село се одлучува овде за самото село. Може би новиот балкански поредок нема да се случи утре, но како што моќта на Европската Унија се топи, така денот на почетокот на овој неизбежен судире се поблиску. Убеден е Лес во точноста на својата мрачна прогноза. На краток рок, смета Лес, Вашингтон треба да подржи внатрешната фрагментација на мултиетничките држави, каде што малцинствата го бараат тоа. Например, да се прифати барањето на албанците за федерализација на Македонија и на хрватите за трет ентитет во Босна. На среден рок САД треба да има возможи новие различни територии да формираат блиски политички и економски врски со нивните поголеми соседи, како што е овозможување на двојно државјанство и воспоставување на заеднички институции, дорека формално ќе останат дел од нивната постоечка состојба.